Ова е 3D принтер, кој најде примена во производството на заштитна опрема за докторите и сестрите, кои се во првата линија на битката против коронавирусот. Тој не печати на хартија, туку произведува тродимензионални предмети кои предходно се дизајнирани на компјутер. Како материјал користи пластична жица, ја загрева и слој по слој го создава предметот. Овој принтер во моментов прави 4 рамки одеднаш, за така наречените визир маски, кои ги штитат лицата на медицинскиот персонал. Вака изгледа рамката кога е готова, личи на венче. Потоа на неа се прицврстува овој дел како прозирна фолија, се става на главата и лицето е заштитено. Идејата за вакво производство сега е поддржана од речиси 20.000 членови на Facebook групата 3D Print медицинска опрема, формирана спонтано од луѓе од различни профили кои можат да помогнат во процесот. Иницијативата потекнала од Александар Каревски, доктор во болницата 8 септември во Скопје, со само еден пост на Facebook, за сега да ја поддржат многумина собственици на 3D принтери во земјава. Со здружени сили, веќе стигнуваат до производство од околу 500 визир маски дневно. Значи, не има лекари кои што се грижиме за да бидат визирите, нели, по некои спецификации, да бидат удобни за носење. Има 3D дизајнери кои што помогна да се направи моделот за да биде лесен за склопување и да може да се користат различни материјали. Имаме дури и професори од Природно-математичкиот факултет кои што ни помагаат во целата работа. Имаме исто така и компании кои што се занимаваат со 3D печатење, кои што го прекинаа своето производство за да ни помогнат и на нас. И секако многу граѓани кои што ни помагаат со дистрибуцијата, склопувањето и сите останати логистички работи. Ова е горниот дел кој што се изработува на 3D принтерот. Поради коронавирусот, многу земји го забранија извозот на ваква заштитна опрема. Но и пред да се случи тоа, кај нас ретко се наоѓа, а се многу потребни во актуелната криза. Овие визири перфектно го штитат лицето на медицинскиот работник. Второ, ја заштитуваат и маската која што ја носи, значи исто да има поголема трајност, затоа што и хирушките маски имаат ограничена трајност кога се носат и заштитува од воѓеловите капки кои што, нели, кога некој искашлува или кивнува, се исфрлаат во воздухот за да не стигнат до лицето и до маската која што ја носи здравствениот работник. И воопшто после тој да не ги пренесе на своето лице случајно со допир кој што допир ние и не може да го контролираме затоа што неколку илјадници пати во денот ние по навика без да приметиме си го допираме лицето. Маските се од таков материјал што пред и по употреба можат да се дезинфицираат со соодветни средства за повторно да се користат. Овие маски се првично наменети за медицинските лица кои што имаат директен контакт со пациентите, првичниот контакт кога се уште не знаете дали пациентот е заразен, ризичен или не, особено за лицата, за медицинските лица кои работат со пациенти кои се потврдено заразени со вирусот. Но нашата идеја и желба е сите медицински лица за време на пандемијава да имаат по една заштитна маска. Веќе подготвените визири со однапред утврдена дестинација, волонтерите ги товарат во возила и ги транспортираат. Добро. Битола, отидеме, однесени. Кон иницијативата се приклучил и Ристе Попески-Димовски, професор од Институтот за физика на Природно-математичкиот факултет. Дел од својот дом во Скопје го претворил во мала фабрика за 3D печатење визир маски. Јас мислам дека произведувам преку 50 парчиња дневно, од 50 до 100, толку е бројката, бидејќи се произведуваат по 3 на принтер, времето на принтање на 3 вакви е околу 3 часа. Негде е тоа побавно, побрзо од ова веќе се намалува квалитетот на принтот, така да тука сме на границата на квалитет и брзина, и даваме се од себе. Професорот е воодушевен од хуманоста на луѓето кои се пријавиле да помогнат и од донациите што ги добиваат. Дали донирале нешто, дали едноставно се јавиле, кажете каде треба да возиме, таму ќе возиме, и не знам, значи ова е една прекрасна ситуација каде што многу луѓе најнаш дојдоа и рекоа сакаме да помогнеме, нешто што јас ретко го забележувам кај нас, значи доброволно дава цел од себе и мислам дека ќе направиме една многу оваа работа за помош на нашите доктори. Во домашни услови, држачи за визир маските, произведува и наставникот по информатика од Куманово, Бобан Поповски.
На почетокот биле двајца, а сега се десетина кумановци што ги печатат. Да не правиш некој интервју и да не одбираш и да скупуваш таа ваков тим, немаше да направи ваков идеален тим. Сите имав една цел, а тоа е да помогне на медицински персонал. Бидејќи ако е заштитен медицински персонал, ние ќе бидеме сигурни и без никога тетлен на лекар. Поповски вели дека имаат одлична соработка со колегите од другите градови. Поддржувачите постојано ги снабдуваат со материјал за печатење. Ние насно не јасно дека нели ваза не може да направи некој си нели се тендер па да го направи тоа и да го купи за 1000-2000 наеднаш. Како што се маските недостаток, така и вас визирите се недостаток. Ние со наши сили што можеме нели да помогнеме, а целта е секој здравствен работник во Куманово, вклучувајќи го и приватен сектор, да има визир. Значи тоа е целта и додека не исполниме, ние не се задоволни. Визирите произведени од групата 3D Print медицинска опрема се веќе на главите на стотици медицински лица во болниците во земјава. Зашто нивното здравје е предуслов за нашето здравје.